зима веќе брзо пројде. Одново сѐ се раѓа, пролетта пак се буди, и за цвеќе и за тревки нова зора руди. Тивко ветре поздрав праќа и образи ни гали, сончко светнал и се смее, шири пролетни сигнали. Пролетта е убава, волшебна е како рај, цвеќиња расpoслава во нашиот крај. Со рецитал пригодна манифестација дечињата од 3 до 6 години од сите клонови од детската градинка Вера Цирiviri 3 на Штип го одбележаа првиот ден на пролетта. Дополнително, за прв пат оваа година се вметна и елементот традиција преку кој со каменчиња се доловија елементи од природата. Ова се реализираше во пресрет на утрешниот ден и обичајот четрсе. Воедно, по повод Меѓународниот светски ден на водата, исто така, со еден убав рецитал и една убава приредба, ќе не научат како и колку треба да ја штедиме водата, како треба да ја чуваме околината чиста и воедно оваа година за прв пат во овој тип на приредба ја воведовме традицијата, елементот традиција, односно во пресрет на искачувањето на нашата тврдина Исар, пошто сме препознатливи, фрлањето на 40 каменчиња, децата ќе се потрудат на еден символичен начин со каменчиња да ни доловат елементи од природата со лепење на мозаик од каменчиња. Настани по повод Денот на пролетта се одржаа во сите клонови на детската градинка Вера Цирiviri 3 во Штип.